Се е подготвено во Штипските средни училишта за полагање на државна матура. Воедно решен е проблемот за медицинското училиште за полагањето. 207 ученика од медицината ќе полагаат во ходниците холовите, но ќе искористат и спортската сала. Годинашните промени за полагање на државна матура се обезбедени со цел да се реализира процесот и учениците да се ги прикажат своите реални знаења. Со насоките кои ги добивме од Државниот испитен центар, во сабота на 1 и следната сабота на 8 јуни, учениците од нашето училиште ќе полагаат државна матура во училиштето, односно ќе бидат искористени сите просторни капацитети, спортската сала и ходниците, влезниот хол, се со цел да имаме успешно и правилно организирана државна матура. Во училиштето Колен Ехтинин од Штип државна матура ќе полагаат 118 ученика. Според информациите, учениците ќе бидат групирани како и порано по 15 во група, но ќе се обезбеди поголем број на наблюдувачи и тестатори, вели Шалева, директорката на училиштето. Оваа година матурата ќе се полага надвор, не во училница, а тоа значи во ходници и во холови. Така што ќе бидат групирани учениците повторно по 15 групи, меѓутоа ќе има назначено повеќе наблюдувачи и тестатори и се со цел да се добие поквалитетна матура во која што учениците навистина ќе ги покажат реално своите знаења, а не како што беше од минатите години во некои училишта. Штипската гимназија има просторни можности да го реализира процесот на државна матура, вели директорката Ристова, со што е обезбеден простор за полагање на 144 ученици во Штипската гимназија. Државната матура, екстерниот дел на државната матура, кој што се состои од два испита, ќе се одвива во просториите на гимназијата Славчо Стоименски, поточно во ходниците. Гимназијата има просторни можности да се одвие целокупниот процес на полагање на матура во нашата зграда. На ниво на Општина Штип во средните училишта државна матура ќе полагаат 475 ученика. Завршен испит 104 и училишна матура тројца. Инаку учениците се спремаат за полагање на првиот предмет во сабота на 1 јуни и вториот следната сабота на 8 јуни.